Се собравме вечерва овде за да ѝ порачаме на антимакедонската партија СДС дека знаеме Знаеме дека сето она што го прават последниве денови не се базира на факти, на докази или на аргументи. Се базира на тоа, на лажни обвинувања кон нашата партија, кон нашите пратеници, кон нашите членови и кон сите оние кои што не мислат исто како нив. Се базира на лажни обвинувања, на прекршување на правосудниот систем, на злоупотреба на системот, кон затварање на нашите пратеници, на нашите борци. Ова е преседан. Ова никогаш не се случило. Знаеме дека апсат луѓе врз основа на нивните искажани ставови, врз основа на нивните убедувања. Никој не може да ни каже дека тоа не е така. Ги гледам вчера оние, децата и внуците на црвената буржоазија, се ситат, се радуваат на апсењево на нашите патриоти. Истите оние, истите оние чии што родители го предадоа Шишков, го предадоа Ченто, денес го предаваат Дурловски и го предаваат внукот на Ченто. Знаеме што прават. Знаеме и зошто го прават тоа. Сакаат да го скршат духот на Македонецот. Сакаат да не дефокусираат од штетните државни политики, штетните антидржавни политики кои што ги прават. Но нема да успеат во тоа. Викаат, апсењива биле исти како апсењива на оној кој што во воденица во ресторанот го продаваше македонското име. Дека апсењива биле исти со апсењево на оној кој што виткаше кичма и кој што кажуваше дека Македонецот, дека на неговата партија не му приличи патриотизам и дека е грдо лицето на Македонецот. Не се исти. Не се исти затоа што Јохан и Горан се бореа за Македонија и ја бранеа Македонија, а они ја продаваа. Ја продаваа на оној кој ќе даде најмногу пари. И да им порачаме од овде дека не може да го скршат ВМРО. Секој кој се обидел да го скрши ВМРО, тоа му се вратило како бумеранг. А дали знаете зошто? Затоа што ВМРО е врежано во срцето на сите патриоти. Затоа што ВМРО е составен дел од генетскиот код на македонскиот народ и на вистинските патриоти. И затоа сме тука да им порачаме: нема да ви помине! Нема да ви помине овој обид да ја изманипулирате македонската јавност и чесните граѓани на Македонија. И уште еднаш да им повториме: нема да ви помине, затоа што ВМРО е Македонија и Македонија е ВМРО. Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее Македонија! Да сте живи и здрави!